50.000 евра Ефтим Николов од штипското село Караорман 4 години чека државата да му исплати, поради одземени 29 декари земја за изградба на браната Речени. Наместо пари, 70-годишниот старец е заглавен во судски лавиринти. И викаа не на суд еднашка. Оди бе. Они го спуштија на 11 динара. И адвокатот, имам адвокат од Кочани, вика ќе тужиме. 5 месеца у апелациониот суд стојат документите. За маката да биде поголема, Николов останал и без шумската корија, што била во непосредна близина од одземената земја. Од неа не сме земале ни динари од неа. А да кажа колку пари треба да земе. 1 милион речеа за шумата, ние не тужиме за шумата. За онова тужиме, за местото што е, ни го зимат. За земјата. Да, и тоа ништо не ни платија. Разочаран од овој, како што вели, нехуман однос од државата кон него, Ефтим го загубил и здравјето. Не е убаво нас со нематка што сме стари. Оти, еден ден и куќа ќе немам. Ќе падне куќата и куќа ќе немам. А они, ние немат ништо да се онадат. Ние сме разочарани толку и не знам што ќе се прави. Сепак не е сѐ завршено. Надеж за нашиот соговорник со изгубено здравје му дава Штипскиот апелационен суд. Оптимист е дека овој пат правда ќе има и конечно четиригодишната голгота ќе заврши со исплата на она што му следува. Очекуваме побрзо да ни дадат парите. Ако не ни дадат, ќе ми падне куќата и нема дека да живеам ја. Јас сам четири операции правен. А они обеќаа, значи, правобранителот наш што е од Кочани, он рече, вика, ќе ги земете парите. И те 6 месеца, 6 месеца е од тогај навака. Ништо нема, ништо. Испуканите ѕидови, оштетениот плафон, несигурни дрвени скалила од трошната 100 години стара куќа, на Ефтим и 74-годишната сопруга Веса не им даваат спокоен пензионерски живот.